Дали жената е помалку важна и секогаш во сенка на мажот? Според библискиот исказ, Бог прво го создаде мажот, а потоа и жената како негов помошник. Но дали знаете кој збор е употребен таму? Зборот езер. Обично го преведуваме како помошник, но не значи спореден, не значи послаб, не значи втор. Во Библијата истиот збор езер најчесто се користи за Бог. Езер означува некој кој дава неопходна сила и заштита, без која другиот едноставно не може да функционира. „Господ е моја помош и мој штит“, читаме во псалмите. Бог е нашиот езер во неволја. Бог не е спореден, не е слаб. Бог не е втор. Бог е изворот на нашата сила. Тој е наша заштита. Првиот збор со кој Бог ја опишува жената е збор со кој се опишува себе си. Зашто жената е создадена да ја одразува силата Божја, да поддржува, да заштитува, да издига. Таа не е споредна. Таа е неопходна. Спознајте ја својата божанска сила и користете ја за добро. Заштитувајте, зацврстувајте, подигајте. Бидете божански помошник за сите околу вас. Бидете езер. Среќен 8 март.